излезе. И јас бев во Турција на екскурзија и не можев ни да го видам. И толку беше. Пред, не знам, два месеци сум го видела, кога си дојде, зашто беше фудбалер, не беше стално дома. И си дошол и сам си му ја пресудиле смртта, јас никако не го видов. Што ги убија таа вечер, сите деца беа паметни, добро воспитани, културни и затоа ги загубија животите, затоа што беа добро воспитани. Нашите деца беа полнолетни, а не како што секој ден слушаме дека се биле малолетни. Нашите не беа малолетни, беа полнолетни деца, сите талентирани. И они отидоа на концерт да се забавуваат, а не отидоа да ги убијат. На оваква голема трагедија, да би ни ги убија нашите деца. И сега дали они имат дома деца и дали така ќе размислуват и ќе постапуват да се на наше место, а не посакувам никој да е на наше место, да почувствува оваа болка, ние што ја имаме, со непроспиени ноќи и денови, ние знаеме како поминуваме и ги чекаме нашите деца секој момент да се појават и да кажат: „Каде си, мамајче?“ Не знам дали има. Сега видов дека има луѓе што немат никакви чувства, никаков осет и со ова што сакат да ги бранат обвинетите, повторно ни ги убија нашите деца, а со тоа не убиваат и нас. Во име на парата и корупцијата, богатствата што си ги стекнале во оваа време, згаснаа млади животи. Благодарам.